Заево целост ја прифатил тиранската платформа и разговор за промена на знамето, химната и грбот, потврди вчера вечер при гостување во емисијата 24 анализа портпаролот на ДУИ Бујар Османи. За прашањата кои бараат во третинско мнозинство како промена на химната, знамето и името, се бара започнување на диалог со цел да се изнајде конечно решение. Прашањето на химната. Значи, вие имате ситуација во која што втората поголемина етничка заедница не ја прифаќа таа химна, бидејќи ги исклучува нив. Ги исклучува во секој аспект од таа химна. И ние велиме, за да бидеме полојални према државата, за да бидеме инклузивни, за да може сите да станеме на иста химна, таа химна треба да не представува и нас. Меѓутоа, за тоа треба двотретинско мнозинство. Османи повторно потврди дека во договорот со СДСМ е предвидено банкнотите да бидат двојазични. Дали банкнотата ќе биде двојазична? Тоа е предвидено во драфтот кој што е одобрено од председателството. Дали е предвидено во законот кој што го согласивте со СДСМ и СДСМ ќе гласа за тоа? Ке ги прашате од СДСМ, меѓутоа... Јас немам дилеми дека тоа стои во вашиот предлог. Не, стои во... Воопшто немам дилеми. Дилемата ми е дали за тоа се договорите со СДСМ. Стои во усогласениот текст на предлог законот. Османи откри дека Зоран Заев и СДСМ се подготвени да гласаат за геноцид врз албанците од страна на Србите, барање кое како дел од тиранската платформа е прифатено од лидерот на СДСМ. Што е со резолуцијата за осудување на геноцидот што го барате во платформата 1912-1956, веќе имаше реакции бурни од соседите и дека се урива битката на НОП и така натаму? Да. Сметаме дека е тоа важно прашање кое што треба да се затвори. Знаете, председателот Ахмети во неговиот куќен двор има откриена масовна гробница токму од тоа време, меѓутоа тоа е само една парадигма, еден врв на айсбергот на целиот тој масакар што се случил во тој период и ние сметаме има ли договор со СДСМ за геноцидот? Има разбирање. Значи сте уште прашањето отворено, така го сфаќам со ваше, има разбирање. Има разбирање и договор. Она што може би не се очекуваше е Османи да признае дека со ВМРО-ДПМНЕ не се договориле за јазикот, изјавувајќи дека одредени прашања биле усогласени, но тоа не било доволно за тие да оценат дека може да биде прифатливо за нив и да дадат поддршка на таа коалиција. Имало одредени дилеми во однос на законот за јазик. Албанските медиуми уште кон крајот на минатата година пишуваа дека премиерот на Албанија Еди Рама подготвил документ за сите албански партии со Македонија кои добиле мандати на изборите. И покрај обидите за негирање дека платформата на албанските партии од Македонија е создадена и подпишена во Тирана, албанската телевизија Vision Plus на 28 декември објави информација која подоцна беше пренесена од повеќе медиуми дека платформата е составена од албанската влада. Тирана Зуртаре ка përgatitur një dokument këshillimi për Partitë Shqiptare në Maqedoni. Vision Plus ka mësuar se nesër kryeministri Edi Rama do t'ia përcjellë këtë dokument drejtuesve të subjekteve politike. Në të kërkohet unifikimi i qëndrimit për ruajtjen e interesit të shqiptarëve.